Подружницата на пошта во Гостивар го зголеми шалтерскиот капацитет. Денес официјално беше пуштен во употреба нов пункт за услуги за граѓани и правни лица, кој е лоциран во близина на зградата на Гостиварскиот основен суд. На отворањето присуствуваше и генералниот директор на пошта Јани Макрадули. На овој начин се приближуваме она што го е наше мото на менеджментот на пошта, се приближуваме до граѓаните, да им го олесниме процесот на работа, да не чекат премногу редови во банките и на тој начин и да придонесеме во намалувањето на влијанието на ковид пандемијата. Во овој момент, овој преубав објект, да бидам искрен, сакам да нагласам, е направен со наши средства, практично со наши раце, користени се делови од други пошти кои што се нерентабилни, кои што се затворија, и навистина ми е драго што покажуваме дека пошта може сама и да се снајде за некои работи. Одека ќе има 4 шалтери, значи 3 за уплата и 1 за поштенски пратки. Еден од оние за уплата ќе биде за правните лица, кога земаме обзир дека сме окружени од нотари, институции, факултет, авокати, сите, значи за нив треба да се грижиме, тие има секојдневна работа во пошта, уплати, тие работи, изводи, што ќе вадат сега со работка со Алгманка. Тоа е се што ќе биде служено во ово просторија, новиот деловен простор. Макрадули информираше дека при крај се тендерските процедури за реновирање на главниот поштенски објект во Гостивар кај саат Кулата и се очекува наскоро да почнат работите на терен. Генералниот директор исто така најави нови вработувања. Очекувам, бидејќи имаме квалитетни понуди, да се избере изведувач кој ќе направи една убава европски модерна и функционална пошта овде во Гостивар, бидејќи очигледно е потребата на граѓаните, на компаниите за една доверлива, ефикасна организација пошта која што ние сме спремни да им ја пружиме ним. Сега се покажа дека со воведувањето на некои дополнителни услуги од страна на заедно со нашиот партнер од Халкбанка има потреба од некои дополнителни шалтерски работници. И се разбира, бидејќи реков пошто разнесувачите, поштарите по нашки е динамично одат доаѓаат, можеме да сметаме дека уште неколку места ќе бидат пополнети овде во Гостивар во престојниот период. На тендерот за реконструкција на Гостиварската главна пошта се пријавиле 8 фирми. Со проектот, кој е вреден околу 200.000 евра, нов лик ќе добијат и шалтерската сала и канцелариите на администрацијата. Новиот пункт на пошта во Гостивар ќе биде отворен секој работен ден од понеделник до петок во една смена од 8 до 16 часот.